Општина Кочани го откажа организирањето на традиционалниот панаѓур, што вообичаено секоја година се одржува во последната недела на октомври. Причина за ова е неповолната состојба со ширењето на коронавирусот во Кочанскиот регион, каде во последните три недели бројот на позитивни лица секојдневно се движи над 10. Манифестацијата на која во текот на трите дена од викендот, кога таа се одржува, на едно место собира поголема маса народ, што во вакви услови може да претставува здравствен ризик, беше оценето на последната седница на Општинскиот кризен штаб. Токму затоа градоначалникот Николчо Илиев предложи одржувањето на панаѓурот годинава да се откаже. Членовите на кризниот штаб јасно дадоа поддршка на мојата идеја да оваа година, оваа традиција за организирање на панаѓур ја прескочиме и да почекаме подобри времиња, бидејќи за пандемијата за која што говорев е помеѓу нас и таа е опасност и понатаму и организирањето на еден оваков настан може да направи додатни проблеми и сметам дека во овој момент е добро сите да ја сфатиме сериозноста на проблемот и да не се организира, да не дозволиме организирање на панаѓур кој може да ни направи додатни проблеми. Откажувањето на панаѓурот ќе има негативен финансиски ефект за јавното комунално претпријатие Водовод, кое како носител на организациските активности ќе остане без очекуваниот приход. Треба да бараме друго решение, меѓутоа спремни сме да бараме секакво решение и кога е во прашање финансискиот дел, сѐ ќе направиме да го надоместиме, само да го сочуваме здравјето на граѓаните на општина Кочани. Неодржувањето на панаѓурот покрај здравствениот ефект позитивно ќе се одрази и за жителите од населбата Текешински Лозја, односно на улиците кои што гравитираат кон локацијата. Годинава тие ќе немаат проблеми со сообраќајниот хаос и со купиштата ѓубре што останува во деновите додека трае манифестацијата.